Boban je mlad čovek koji žive i raboti vo Skopje. Vodi dinamičen život, ima uspešna profesionalna karijera i aktivno go koristi slobodno to vreme. Sekodnevno je soočen s obvrski i predizvici na site polinje od negovoto živenje. Na rana vozrast mu beše diagnosticiran diabetes. Па согледувајќи на моментот дека тоа се уште бев мало дете, реакцијата на моите ја паметам, беше застрашувачка и ја бев исплашен, мислев дека е нешто многу страшно за подоцна да разберам и да сватам дека се работи за начин на живот, т.е. здрава исхрана и дисциплина. Веднаш по поставувањето на диагнозата, ви беше советуван третман кој вклучуваше препорака за инсулинска терапија. Многу луѓе тешко ја прифаќаат оваа препорака и се противат. Препораката имам прифатено само нормално, затоа што ми беше објаснено дека со примање на инсулин ќе можам да функционирам нормално и дека нема да имам никакви потешкоти во живот. Динамиката на живеењето и секојдневните активности бараат поголема флексибилност при земањето на терапијата за диабетесот, така понекогаш доведуваат до ситуација инсулинот да се инјектира во јавност. Никаков проблем со тоа да инјектирам во јавност, впрочем стално го правам тоа кога да имам потреба. Многу луѓе стравуваат дека заради диабетесот нема да можат да водат нормален социјален живот. Има ли оправданост во тоа? Не, диабетесот не ми го отежнува социјалниот живот. Впрочем, околината и сите што ме познаваат знаат дека имам диабетес. Впрочем, стално ја сум кажувал сегде дека сум диабетичар. Семејството има многу голема улога во справување со оваа состојба и јас имав огромна поддршка во истото. Хипогликемијата, или состојба на намален шеќер во крвта, е еден од показателите за тоа колку добро е контролиран диабетесот и за таа да се избегне потребно е да се воспостави добар баланс помеѓу исхраната, физичката активност и инсулинската терапија. Типот на инсулинска терапија исто така значително влијае врз појавата на хипогликемии. Дали сте имали искуства со хипогликемии? На почетокот да, додека организмот и инсулинот не се навикнат на мојата состојба, после тоа сум немал никакви проблеми. Фактички со инсулинот кој што го примам се доаѓа до регулирање на самиот чекер. За воспоставување на добра контрола на диабетесот и спречување или одложување на појавата на компликации, исклучително е важно редовно да се прават контроли. Проверката на 3-месечен просек на шеќерот, HbA1c, е најдобро да се прави на 3 до најмногу 6 месеци. Колку често одите на контроли за шеќерот? Сега идам на 6 месеци, меѓутоа контролата е нешто што мора редовно да се прави во случајот со диабетесот. Денес се повеќе млади луѓе посебно внимание обрнуваат на здравиот начин на живење, што вклучува и практикување на физичка активност. Спортот е составен дел од животот на Бобан и одењето на тренинг е активност што многу често ја практикува. И додека тренира фудбал и сега кога тренирам кикбокс, диабетесот никогаш не ми представувал пречка за да ги остварам моите соништа. Па гледате дека тренинзите се доста напорни, меѓутоа со инсулинската терапија немам никаков проблем и можам да тренирам колку што сакам и како сакам. Телесната тежина е важен параметар при следењето на диабетесот. Изборот на инсулин, што не предизвикува пораст на тежината, е исклучително важен. Колку антидиабетската терапија влијаеше на вашата телесна тежина? На почетокот диабетската терапија влијаеше на мојата тежина. Меѓутоа, отпосле, откако ја усогласив инсулинската терапија, тежината остана иста и до ден денес немам никакви проблеми. Благодарение на редовното контролирање на шеќерот, како и редовните прегледи на срцето, крвните садови, бубрезите, очите и стапалата, согласно препораките од диабетолозите, Боби нема развиена компликација од диабетесот. Дали со добра контрола на шеќерот во крвта, успеавте да го одржите квалитетот на вашиот живот на задоволително ниво? Како што гледате и самите,
предходно тренирав фудбал, сега тренирам кикбокс. Со добрата контрола на шекерот се е возможно. Така да, шекерот нека не ви биде пречка и остварете си ги вашите станишта. Боби е позитивен пример за тоа како со диабетес е возможно да се води сосема нормален и квалитетен живот. Прифаќањето на состојбата, неодложувањето на терапијата, примена на квалитетна, современа терапија и редовните контроли се основи во справувањето со диабетесот и гаранција за подолг и поквалитетен живот. За лицата со диабетес е исклучително важно редовно да го мониторираат и одржуваат нивото на шеќерот во крвта во рамките на нормалните вредности. Бидејќи високите вредности во подолг временски период неприметно, но сигурно водат кон трајни оштетувања на крвните садови и органите. Ваквите оштетувања се познати како диабетични компликации и се причина за скратување и отежнување на животот на лицата со диабетес. Диабетесот е една од најчестите причини за оштетување на видот и појава на слепило во светот. Диабетесот прави оштетување на бубрезите и доколку нема редовни контроли, можно е да откаже функцијата на бубрезите и да е потребна диализа или трансплантација на бубрег. Коронарната срцева болест и мозочните крварења се 2 до 4 пати почести кај лицата со диабетес. Високите вредности на крвниот шеќер овозможуваат создавање на наслаги на ѕидот на крвните садови, кои го отежнуваат протокот на крвта и можат дури да го блокираат, предизвикувајќи инфаркт на срцето или мозочен удар. Лошо регулираниот диабетес го погодува и нервниот систем, оштетувајќи ги нервните влакна, заради што може да доведе до појава на рани и гангрена на стапалата, кои можат да бидат причина за ампутации. Затоа, шеќерната болест е позната и како тивок убиец. Со редовни контроли и придржување кон лекарските совети и терапија, може да ги намалите шансите за развивање на компликациите од диабетесот или можете да го одложите нивното појавување. Во зависност од вашите постапки, вие може да бидете најголемиот сојузник или противник на диабетесот. Не дозволувајте високиот шеќер во крвта да го загорчи вашиот и животот на вашите најблиски. Вие можете успешно да го контролирате диабетесот. Запомнете, барем еднаш годишно преглед на срцето и крвните садови, бубрезите и очите и еднаш на секој 3 месеци проверка на 3-месечен просек HbA1c и стапалата. Со малку труд ќе имате голема корист и за вас, и за вашето семејство и општеството.